Со измена на планот за јавни набавки и финансиското дополнување, повторно е објавен јавниот повик за реконструкција на дворот на Основното училиште Малина Попиванова. Зголемувањето на проценетата вредност се очекува да го реши прашањето со избор на изведувач. Постапката ќе се спроведе преку електронски систем за јавни набавки, а ќе заврши со користење на е-аукцијата како последна фаза за доделување на договорот. Рокот за доставување на понудите е 17 август. Уредувањето на училишниот двор, чија површина е 10.000 метри квадратни, опфаќа изградба на детско игралиште, беседница за настава во природа, амфитеатрално прилагоден терен, патеки, спортско игралиште, забавно-рекреативен простор, игралишта за учениците со посебни образовни потреби. Целта е да се подобрат условите за социјализација и инклузија на учениците и жителите од мултиетничка, мултикултурна и различна социјална средина. Проектот изградба на спортско-рекреативен центар во Основното училиште Малина Попиванова е избран како приоритетен во рамките на проектот Зајакнување на општинските совети, кој е финансиран од Швајцарската агенција за развој и соработка SDC, го спроведува UNDP. За имплементација на овој проект е потпишан договор помеѓу UNDP и Општина Кочани.